Францускиот амбасадор Кристијан Тимоние денес беше во посета на општина Гостивар, каде оствари средба со градоначалникот Арбен Таравари. Главни теми на разговор беа престојните парламентарни избори, како и актуелните состојби во гостиварската општина. Денеска зборувавме околу проблемите во општина Гостивар, идните проекти, меѓутоа зборувавме и за идните избори, бидејќи сега тоа е актуелно. Нормално се согласивме дека треба да бидат фер и демократски, дека Македонија полека, бидејќи чекори веќе кон Европската Унија, треба да покаже дека има такви капацитети, а изборите се еден таков испит на кој што треба да поминеме успешно. Амбасадорот Тимоние од Гостивар испрати порака политичките партии да бидат коректни во кампањата, а граѓаните да излезат на гласање. C'est un pas important qui va être franchi. Изборите се многу важни за консолидација на угледот на Република Северна Македонија, како земја каде критериумите за фер и демократски избори ќе се почитуваат. Тоа е основата за европскиот пат. Се надеваме дека кампањата ќе се одвива како што треба, со почитување на критериумите. Однесувањето на политичките партии на терен треба да биде за пример. Учеството на граѓаните во изборите е многу значајно, затоа што на таков начин тие учествуваат во креирањето на легитимноста на институциите. Средбата Тимоние Таравари во кабинетот на градоначалникот траеше околу еден час. На масата, освен вообичаеното чоколади и вода за честење на гостите, овој пат се најде и средство за дезинфекција на рацете, поради актуелната состојба и мерките против коронавирус.